Претседателот на Штипското стрелачко здружение и двајца управители во друштвото, сите од Штип, заработија кривични пријави од полицијата. Според пријавата од ЦВР Штип, осомничени се дека сториле повеќе кривични дела, злоупотребувајќи ја службената положба и овластување. Пријавените, вели полицијата, проневериле пари, незаконски работеле во последниве 4 години на штета на здружението и го оштетиле со над 100.000 евра. Прво пријавениот во својство на претседател на здружението во повеќе наврати незаконски присвоил средства од приходите на друштвото, велат надлежните, а во неговиот џеп завршиле и пари кои второ и трето осомничениот требало да ги уплатат како дневен промет. Со намера да се стекне со противправна имотна корист, во повеќе наврати противправно присвоил парични средства во вкупен износ од 1 329 199 денари, кои биле остварувани како приход во правното лице Стрелец 2008 ДОЛ Штип, врз основа на наплата на услуги за извршено полагање со дополнително оружје. Според надлежните од полицијата, претседателот на здружението цела 2015 до јули 2016 година нелегално присвоил и околу 13.000 парчиња на муниција, останата од извршените обуки и полагање, вредна околу 445.000 денари. Истиот период, прво пријавениот незаконски потпишувал банкарски налози и неовластено исплаќал парични средства према доверителите во износ од 4 401 387 денари, со што овозможил да истите се стекнат со некаква корист на штета на правното лице. Од 2012 до 2015 година претседателот на Стрелачкото здружение набавил над 2000 прирачници за ракување со огнено оружје, а на кандидатите им ги продавал поевтино од набавната цена и го оштетил друштвото за дополнителни 117 645 денари, а заработил и 36.000 денари на сметка на фирмата од каде ги набавил прирачниците на име наоѓање работа. Во периодот од 1 јуни 2013 до крајот на август лани, потпишувал и испратници за гориво кое не било полнето во возилото на друштвото, оштетувајќи го здружението со дополнителни 202.000 денари. Лани во јули, полицијата извршила претрес во неговиот дом, каде бил пронајден цел арсенал на муниција што недозволено ја држел дома.